Ајмо, тука спортска анимација за сите видови приредби, утакмица, реклама, DVD, све филмови за премиера, за реприза, изволте море, хеј! Ајмо, семки, изволте овдека! Ајмо, море, ајде, господине! Господине, бе, море, хеј! Дојди, бе, море! Дојди, бе! Семки, море, хеј, имам за тебе, бре, семка! Изволте, имам семки од маслинки, од јабуки, од среши, од јабуки, од тикварица, имам од све, имаме семки, изволте. Слушај, имаш ли за полувреме на ракомет? Имам, за која утакмица? Не е битно за која. Имам, а немам, моментално немам, ама ги имаме. А за овакво имаш ли семки од рачка, од тиква, задња вуча? За каква тиква ти е? За права или округла? Не е битно, ја ги предлагам. Не, моментално ти многу ми ги траша. Зашто така идеја? Не знам, многу дефекти изгледа има. Ама ќе ти набавуваме. Има тоа е тренд, ама нешто те гледам слабо, имаш нешто извод. Све продавам од среши, од јагоди, семки, од све, ама тоа све отиде. Ти види како време? Ја не знам што се бале беше вака, на. А што се веќе воја расат или нешто лековито нешто? Не, ова све лековито. Имам ми остана од јабука и семки од маслинки. Тие ми се тазе, али тоа за тебе, бре. Има да се направи. Знаеш како ќе да направи, море, хеј? Лече нешто? Пу, никога да те направи бистер, знаеш како? Ке бидеш паметен, ке ти текнува све, бе, море, хеј! По-интелигентен све? Пу, е тембре, хеј! Овце сакаш една? 200 денара е комат, али ке ти прави интелигенција 480. Га, колку, бе? Земи, верно, земи. 200 денара комат има да се препороди, бе, хајде. Сакаш едно? Да, едно, да. Многу тази, о? Да. Но бе, море, хеј! И сега, вак? Тоа ако јадеш и дай 200 денара. Дай, бе, море, хеј, дай! Чек. Ајмо, семки слуде, хеј! Што бе, море, што се измотан ти тука, бе? Не, да. Ајде, изволте, молим, хеј! Изволте, семки, за утакмици, за све шта. Како, а? Не е лошо, бе. Слушай, колко рече? 200 денари комат, бре. А ти знаеш дека ја за 200 денари можеш да купам едно кило и да ми изпаднат 3-4 семки. Видиш, бе, буца како почнува да делува, бе, море. Хе-хе-хе! Море, хе-хе! Стварно делува, дам ше една. Не, бе, море, хе-хе, дай десна. Хей, дай си. Ајмо, семки, изволте гојка за сите приходби. Дай за сите че заеба. А, веми. Капетајц! Hey.